посета на нашата општина Прилеп е во посета нејзината екселенција, амбасадорката на Велика Британија, што ми е посебно драго. По прв пат не посетува. Разговаравме за темите од локалната самоуправа, кои се нашите проблеми, кои се нашите заложби за работата на локалната самоуправа, кои се нашите перспективи и што мислиме да направиме локалната самоуправа. Понатаму разговаравме за општествено-политичката ситуација во Република Македонија, што се најдува сега во овој момент, и сѐ она што треба да направиме во иднина. Јас сакам да се заблагодарам на амбасадорката и воопшто за Велика Британија, која што секогаш ни давала поддршка досега за нашата работа. Сме имале заедничка соработка, секогаш не поддржувала во сѐ што треба, посебно во овој момент упатуваме благодарност за поддршката што ја даде на Република Македонија за престојниот референдум и за заложбите на нашата држава во приклучок кон НАТО и Европската Унија, и за тоа имаме посебна благодарност. Понатаму ќе имаме заеднички контакти, заеднички интереси, заеднички дружења, заедно со амбасадорката и воопшто со Велика Британија за општественото живеење, политичкото и така натаму. Благодарам за добро дојдовте. Би сакала да му се заблагодарам на градоначалникот за топлото добре дојде. Ова е моја прва посета на Прилеп и сум благодарна на градоначалникот што најде време да се сретнеме, бидејќи знам дека ова е период во кој што е многу зафатен, како и многу граѓани во Македонија. Зборувавме за претстојниот референдум и за неговата успешност, зборувавме за британско-македонската соработка и за начините на кои што можеме да ја зајакнеме соработката. Како дел од мојата посета, јас денес ќе посетам и еден успешен британско-македонски бизнис во Прилеп, Comfy Angel, и се надевам дека во иднина ќе имаме и поголема соработка со општината. Soon, and so thank you very much, and I look forward to spending more time in Prilep in the future.